територија танцов состав кај културниот дом од Босилеград, составен од ученици од 7 и 8 клас под раководството на хореографа раководител Саша Радованов, спечели прво место во категорија фолклорни танци на една основа на 17-тија меѓународен детски фестивал Децата на Балканите с духовност во Европа во комплекса Минерални бани Хасково. Фестивалот е посветен на најхубавиот детски празник 1 јуни, меѓународен ден на детето. Участие во този мащабен фестивал взеха на 2000 деца распределени во 80 фолклорни състави од различни региони на Българија, Србија, Босна и Херцеговина, Македонија, Румунија, Молдова, Индија, Турција, Грција и други држави. Фестивалот е организиран од национален курорт Минерални бани и благотворителен фонд професор доктор Желязко Христов, а учаството на нашите фолклористи подпомогна Сдружение Глас од Босилеград.